Spašeni sme, nije Makedon cite. Crkva kane pameti, umovi ne kameti, braća ni se ja skrb, braća solno žotka. Ispravi se, Makedonio, ispravi se, Kordov i pred Balkano. I kaži mu, se osvesti me, Makedonija, ena Makedoncite. Puškavo boj, nekoj su knjiga heroj, nogu padna za majka Makedonija. Slušni me moji narode, od Boga je amanet, i pred obnovi zli Makedonec duk si živ. Ispravi se, на 2 август 1903 година за ослободување од тогашната Отоманска империја, а секако организатор и идејец на сите овие настани е големиот македонски јунак Воце Велчев. И тоа видиме тој да го дочека ова настание, и не дочека таа слобода од 15-14 денови, и тоа не можеме да ги заборавиме неговите заслуги околу организирањето, секако и подигањето на ова постание. Меѓутоа, многу и доста важен настан е секако и 2 август 1945 година, кога во манастирот Покопчински заседава второто заседание на АСНОМ, кога е оформена и првата држава или државност на македонскиот народ, државата Македонија, во склоп на тогашните единици или републики, во една федерација која е Народна федеративна република Југославија. За сите овие најсекако, затоа велиме, тие настани не поминале без човечки жртви, македонскиот народ даде доста човечки жртви, некојаш бранејќи ја својата државност, својата мисла, меѓутоа некојаш борејќи се за туѓи интереси, како што беа српските, македонските и грчките војски, каде што многу наши интерници на луѓе наистина го дадоа својот живот, не за интерес на својата држава, туку за интерес на други држави. Меѓутоа за сите ним секако ќе отслужиме светата панихида. Значи, за настаните пред Илиденското, за Илиденското настание, после настаните Илиденското настание, првата, втората светска војна и секако настаните од 2001 година и настаните се ќе се случува, ќе се случува на македонската историја. Благословен е нашиот Бог, постојано сега и секогаш и во сите векови. Амин.
Ти Боже, Свети крепки, Свети без смърти помилуй нас, Свети Боже, Свети крепки, Свети без смърти помилуй нас, Свети Боже, Свети крепки, Свети без смърти помилуй нас, слава на Отец и Сина и Светия Дух, сега и всекогаш, и во всяка векове, амин, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Пресвета Троица помилуй нас, Господи учите веки, наше благополучие и закония наша, Свети Полосвети, Сина нужда наша, нито гради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава на Отец и Сина и Светия Дух, сега и всекогаш, и во всяка векове, амин. Отче наш, кой си на небесно, да се свети името Твоя деца, да Твоя ви да воля Твоя небесно на земята, да бъдат наш, да се дай ни го денес, и просто на Духа наши, ще пусна на наши, да услуги нас в изкушение, не злава ни руками, да чу Твоя царство, ти си от славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всекогаш, и во всяка векове, амин. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Глубиною мудрости человеколю нося строя, и полено се подавай несу детелю. Упокой Господи и души раби Твои, на Тя поклони возвыша Творца и Зиждителя, и Бога нашего. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Тебе истинно и пристанище и нами, молитвенцу благоприятну Бога Божия родила еси. Богородице безнебесная, верни спасение. Благословен еси Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой Боже раби Твоих и учинею в рай. Иде желици святи Господи, и праведници сияют, яко светила, усопши раби Твои спасе упокой, презире ся согрешения. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и мне и присну, и во веки веков. Амин. Радуй се, чистая Бога плоти, уроше во спасение все, кем же род человечества дете спасение. Тобою добро, что им рай, Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Помолиме, Господи, помилуй, защо Ти си воскресението, живото, пълно започва течено, и сте Боже назад, като предаваме слава, с обезпечение на Твоето спасите влаги, на живота на Твоето сега и всекогаш, и во сите векови. Амин. Покой спаси нас праведними раби Твои, и святи се во Твои твори Твоя, яко же е списано, презирая ко блато решения, и хвомая, и неволная, и сия жулите милирени, человек по-любче. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Одивилось я в миру, Христе Боже, Сине Света Твою показави, помилуй нас. Со святыми упокой, Христе души раби Твои, и даже не с болезнами печами, воздыхание Божиза бесконечная. Боже, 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 Боже,
moje, poslušaj pomiluj me, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Se molim na Gospoda Boga, za upokojenje na dušite, за починатите чеда Божи од Великденскиот период, Првата, Втората светска војна, како и настаните од 2001-а. Да Господ Бог и всеми душите ни мне, таму каде што почиваат душите на праведниците. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Милоста Божия, оздравяйте да изпросваме Христа Бога, Спасител наш, подай Господи на Господа, се помолиме. Господи помилуй. Боже, Боже, на Боже, на всекое створение, Ти послужи с Бърте, толкова че си в живота ми се сам Ти, Господи, упокой ги душите на починати речи да Твои. Во место свето, ми помилу, ми слаблаже, на душа на Духа, Бога, во Бога, в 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 Бога, защо не има човек, Господи, в Бога, нека ще не си везде, Твоята права, правда, вече, в Бога, не се хвачи, истина, на Господа, за Твое име, Господи, помилуй. Защо Ти си воскресението и животът и обново за починате чеда Твой Христа Божия назад, да Ти подаваме слава, все безпочетно на Твоето, за да си Ти облаги, за да не върти се и се имаше мислите да повяваме. Подай ми Господи, блажено за спиване и вече ново на починате чеда Твой и направи ми в спомен да биде вечен. Вечная помня. Македонија слави 114 годишнина од својата државност, темелена на трите историски датуми, на Трите и Линдена. Големото Илинденско повстание го подготви Македонската революционерна организација, формирана во 1893 година, предводена од корифеите на Македонското ослободително движење. Тоа се Гоце Делчев, Ѓорче Петров, Даме Груев, Јане Сантански, Питу Дулев, но и други илјадници, кои се жртвува за слободна држава Македонија. На Конгресот во Смилево 1903 година било донесено решението за закревање на Всенародно восстание против отоманскиот режим. Највисок дострел на восстанието била Крушевската република, трајала 10 дена, прва на Балканот, устроена по примерот на Париската комуна со председател Никола Карев. На вториот Илиден, првото заседание на АСНОМ, одржано на 2 август 1944 година во манастирот Свети Прохор Чински и се удрени темелите на македонската државност, за што сонува и гинеа илиденските 4 децени морано. Крушевскиот манифест е прогласен како декларација и одраз на целите на восстанието, напишан на народен македонски јазик. Осамостојувањето на Македонија од СФРЈ го представува третиот македонски лиден на 8 септември 1991 година. Над 95% од македонските граѓани на референдум гласаа за независна и суверена Република Македонија. Илинден е само круна на мајковските напори на генерации кои се бореа за слободна Македонија, но и директен плод на цело едно деценијско активно действување на македонската револуционерна организација на чело со Гоце Делчев, Петров, Сандански, Кара и сите други нивни современици. Крушевската република е символ од Илинденското повстание на сите наши напори за собствена држава, унесена со првото заседание на АСНО во 1944 година и освободувањето од СФРЈ во 1991 година. Само кратко за Гоце Делчев. Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година во Кукуш,
Егейска Македонија, во семејството Султана и Никола Делчеви. Освен учител и војвода, Делчев бил и визионер, со широко разбирање за останските односи меѓу народите. Оттаму и неговата позната Максима Преобраси. Јазик на Радио Светово единствено ќе го поле за културното преварување меѓу народите. Во предвечерието на Олимпијското восстание пред 111 години на 4 мај во селото Парица, Егејска Македонија се во борба со османската војска заедно со Делчев, еден од најголемите идеолози на освободителното движење на македонскиот народ од времето на 19 и 20 век. Бил битувач во воајното училиште во Софија, а подоцна исклучен поради социалистички идеи. Оттогаш бил во Македонија и пристигнал во и пристапил во Дежицелевата организација. Макашовски знак Венечовски цветите до Световната община и положат на споменито во Дежицелевата. Женската секција цвети ги положи Женки Нечовски и Нада Стојановска. Пензионерското друштво Воце Делчев, Томе Горшевски и Бранко Елковски. Здравната група Слик Наумов, хореографот Добре Полевски, ќе положи цвеќе на споменито во цвеќе. Добре, добре, добре. Ај напред тука. Едната грижа дајке Ада Стојановска и Вилино Груевски. Партизански лов. Сега поверете сите во законот. Ајде поверете во законот. Од Црквената општина и Пензионерска. Кој мило поверете, имаме по една пијачка и нешто мезе во црквата, во салата.